Драги мои пријатели и пријателки, здраво. Денеска наместо мој монолог, ќе слушате монолог и сведоштво на еден човек кој се јави во мојата емисија пред неколку години. Пред неколку години, тоа е 2-3 години откако започна короната, кога бевме во полициски час, кога ја наместо Абдал да си седам дома секоја вечер со народот, со гледачите, не оти тоа некој го ценеше, но се јави еден гледач на кој му требаше раме, на кој му требаше човечки збор, на кој му требаше сочувство. Може би го оправда целото мое мрцварење за време на короната со публика што разбира, што не разбира, ваква или таква. Бидете внимателни. Содржината која ќе ви ја пуштам е тешка, драматична. Нема да се чувствувате добро додека ја слушате, откажете се затоа што многу е вознемирувачко. Нема слики. Само сведоштво на еден искршен, искрен човек од кој не останало едвај, едвај ронка живот. После сведоштвото негово, ако сте го заборавиле, сега ќе се потсетите. Уф, тешки 10 минути следуваат. Жалам. Никој не те прима без тест. Се утепавме давајќи пари по тие тестови, сите тестови покажаа дека е негативна, дека е негативна. И ги прегледаа бубрезите? Да, дека е негативна. Е, сега, замислите сега. Креветот кој што лежеше жена ми, уште една друга пациентка лежеше, а третата таму, доаѓа докторката и гледа на креветот што виси тоа картонот дека е позитивна, а лежи со здравите. Е, а кажи ми, зошто се случува? Зошто ја случува сега? Зошто жена ти, каде беше примена и со која дијагноза? Ми рече со срцето проблем, нели, аритмија, ама да, и аритмија и бубрезите. Тахикардија. Е, сега, од тука отидовме во нефрологија. Не, не ме... Добро, окей, во ред. Се пратила во нефрологија. Добро. Да провериме бубрезите. И? Да, не ве слушам. Прашувам, и? И таму да ги провериме бубрезите. Лежеше таму жена ми и установила дека едниот бубрег работи 65%, другиот 85% и бил многу оптоварен. Си ја земавме дома и немаше температура, немаше позитивен тест, ништо тоа. И нешто и падна тешко и ние викнавме брза помош. Брзата помош ја однесе во ковид центарот во инфективно во државна болница. Таму ја однесе во државна болница жена ми. И како што ви кажав, во тој ковид центар човек само може да умре. Навечер, на дежурни, само тие што стажираат има доктори, други доктори што се со искуство, преку ден работат на две смени и така натака. Океј, може ли само за разјаснување на ситуацијата? Како е жена ви сега? И сега, не, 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 господине. Жената, ми почина жената. Ај. Прекчера ја закопавме. Каде почина? Почина дома. Бог да ја прости. Пардон, пардон, добро. Почина во тоа инфективната болест почина. И а дали утврдија што и е? Дали се обидоа да ја спасат? Дали и дадоа лекови? Ма какви лекови бе, Јанко, бе, никој не те гледа таму. Никој не те гледа, Јанко. Таму не дај Боже да одиш. Ама не ми се веруе, јас се извинувам, мислев дека само ќе искритикуваме и дека некако сте се извадиле, Не, не, а жена ви починала. Од што почина? Јас сум жив сведок. Јас сум жив сведок, јас ќе отидам, ќе кажам све. А од што почина? Почина со сите тие сатанати, затворен сандакот, ја закопавме жена ми и сега што се случува? Телефонот таму и го украле, телефонот го нема. мобилниот телефон. Имаше на рацете златни гривни и сребрени гривни. И тие ги снема. Јанко, Јанко бе, ова ли е држава? Слушај ме. Ова ли е држава? Слушај ме. Сега на 21-ви ја закопавме. Океј. Сочувство. Сега на 21-ви ја закопавме. Застани малце. Тие покажува негативни дека се тестовите, значи не сме болни. Застани малце, само клучново да те прашам. Да. Каде почина вашата сопруга? Во корона центарот во државна болница, на инфективно. Што ви рекоа, од што почина? Корона. Од корона. Само да сумираме. Кога ја однесовте на кардиологија и на нефрологија, по тестовите она немаше корона. Немаше. Немаше. А кога ја ставивте во соба со една здрава, третата беше болна од корона. Е, тогаш она таму се заразила. И украден е телефонот и накитот од рацете. Да, да. Е. Господине, што да ви кажам, едино утеха. Има Господ, има утеха и ќе дојде правда. Толку да ви кажам. Овие крвници на крај еден ден ќе мора да си поднесат рачун. Жена ми, као деца се знаеме. Каква утеха? Не, не помага утеха, Јанко, не помага утеха, душата ми плаче. Душата, срцето ми плаче, Јанко. Срцето ми плаче. Не те слушам ништо, господине Јанко. Е, тоа е кај нас што се случува во здравствениот систем. За нигде ние, за нигде, за нигде, за нигде, само пари да зимат. Доаѓаш на доктор, те гледа што носиш. Дали му носиш бомбонјера или не му носиш бомбонјера, некоја молчана бомбонјера. За живот, Јанко, за живот. Не можам синовите да ги смирам никако. Срамота ова, срамота. Држава ли е ова? Медицина ли е? Здравство ли е ова? Отидовме во Евро, во Николаб. Мокрача, крв негативна. Јас исто така се тестирав, крв ми зема, мокрача, ја не бев позитивен, негативен бев. А жената ми отиде така, јабана ми отиде, што да ти кажам. Не знам што да ти кажам, Јанко, извини, молим те. Не можам да се смирам, ми се пувам. Децата ми, не можам да ги смирам. Никој не те гледа, не дај Боже, тамо да одиш во болница. Никој не те гледа, бегат докторите, се плашат и они да не се заразат, пошто ќе се заразат, ќе отидат дома и своите ќе си ги заразат. Оставени се луѓето сами на себе. Кислородна поддршка, каква кислородна поддршка? Со таа кислородна поддршка побрзо умираат луѓето. Кислородот, Бог знае каков е, кислородот каков е. Јас сум лаик, само трескам глупости можеби, али мојата сопруга се знаеме од шесто време, ко дечко, девојка бе, Јанко. 100 години сме биле заедно и да ми отиде така ефтино, ја ќе цркнам, бе, ќе цркнам, не знам, децата не може да си ги смирам. Срце ми беше, на мравка не газеше, Јанко, на мравка не газеше жена. Срце ми беше жената. Жена. Сега, бе, сега идеме секој ден на гробиште. Што фајде ако идам на гробиште? Што фајде има ако идам на гробиште? Да не ја дигнам од гробиште. Извини, Јанко, молим те, фала што ме сослуша. Молим те, извини. Живи и здрави да бидете и вие и твојата фамилија. Тоа имам да кажам. И сите другите да бидат живи и здрави. Али ова не не бива, не не бива, као држава не не бива. Треба некој од надвор да дојде, да не окупира и да не стави во бразда и да не мрдаме ни лево ни десно. Лево сврти, ома шлаканицата да не опне треба. Е, тоа е, ние за ништо не не бива, каков Филипче, какви бакрачи. Никој за ништо не ги бива, само да пунат џебои со пари и со мито. Јанго, те задржав многу, извини, пријатно, биди поздрав од мене, биди жив и здрав и чувај се, молим те, чувај се, не се шетај, не контактирај со секого, не знаеш кој е здрав, кој е асимптомски болен е и пренесува на другите болести да ги пренесува. И дури после ќе покаже дека е разбуд, дека има корона. Пријатно, да бидеш жив и здрав, фала ти што ме сослуша. Молим те, молим те, извини, молим те, извини. Пријатно, пријатно, жив, здрав да бидеш ти и твојата фамилија, да бидете здрави, чувајте се, чувајте се, молим те, чувајте се, чувајте се, чувајте се, пријатно, се најубаво. Затвори емисијата. Ја не знам што си направив да повторно терам оваа реминисценција за ова да помине. До следното гледање, пријатно.